Утре училишното звонче ке звони за околу 255.000 основци и средношколци во државата. Министерот за образование Јетон Шакири вели дека годинава се поподготвени од лани. Некои од учебниците по новите наставни програми ке доцнат, но Шакири уверува дека има подготвено работни материјали за континуирано следење на образовниот процес. Прво, второ, четврто и пето одделение се однесуваат со новата концепција. Ние како влада, тоа што го кажавме дека ќе подготвиме бесплатни материјали до учениците, за тие да бидат доставени од со почетокот на новата учебна година, тие се доставени до учениците материјалите кои според новите програми, новите учебни програми за прво, второ, четврто и пето. Процесот на одобрување на учебници е во неколку фази, имат одредени учебници кои се одобрени. После завршување на таа постапка и после завршувањето на постапката на економскиот оператор, учебниците ќе бидат доставени навремено. Но очекувам дека подготвителните материјали ќе се реализираат според учебните програми и нема да бидат во товар на семејствата или на граѓаните на учениците кои се дел од образовниот процес. Во однос на енергетската криза и грејењето на училиштата, Шакири вели дека во координација со локалната власт ќе се надмине кризната состојба и школите ќе бидат отворени, а децата нема да има потреба да учат онлайн. Министерот нагласи дека МОН инвестира и во подобри услови за настава и образовна инфраструктура и дека за капитални инвестиции, како што рече втора година, буџетот е над милиарда денари, односно 2,5 пати повеќе од претходните години. Во училиштата кои се реконструираат, Шакири го спомна и основното училиште Гоце Делчев од Велеса. Министерството за образование и наука е формирана работна група, која работна група е во координација со Министерството за економија, финансии, другите ресори кои се важни институции во оваа проблематика и очекувам дека ние да имаме отворени училишта, тоа што го имам кажано, дека добро да менаджираме, добро да соработуваме централната власт, локалната самоуправа, добро да ги менаджираме училиштата и најважното да не биде тоа дека училиштата да се отворени. Инаку Струмица, Новосело, најавија дека со почетокот на учебната година ќе доделат парична помош еднократно за секое запишано првачче. Од друга страна, Општина Струмица најави дека планира на околу 600 ученици од прво до девето одделение на почетокот на новата учебна година да им додели пакети со училишен прибор. Станува збор за ученици кои добиваат образовен додаток, а од Општината како помош ќе добијат пакети со тетрадки, боички, молеви, пенкала и прибор за математика и ликовно воспитување.